изборниот ден во Битола измина и заврши во најнормални, фер и демократски услови, без некои посебни нарушувања на јавниот ред и мир. Битолчани си го остварија своето право на глас. Следува втор круг, на кој што ќе се избере новиот председател на државата и ќе се состави новиот состав на Македонското собрание.